Мора да полнат резерви вода во шишиња и буриња зашто не знаат кога ќе снема во чешмите, а вода треба буквално за се, за подготовка на оброци за основни хигиенски потреби. Вака живеат жителите на населбите кои се наоѓаат во горниот дел на Тетово. Вода носимо од црква, некојаш од горна црши онамо не од млинон. Не е 10 кила, 5 кила вода. Треба да донесеш најмало едно 50-60 кила. Една рука да измиеш, нема без вода да направиш ништо. Ни судо да измиеш ништо. Машина пушиш, нема шанса. Бокали што ми донесла, со тие ги полним и со тие живиме. Недостигот на вода во градот е дамнешен проблем. Доктор Радко Давидовски од Центарот за јавно здравје вели дека проблемот во овој период од годината се јавува поради намалена издашност на изворите, но добиле и дојава дека еден од изворите се пренасочува кон Мала Речица и на терен ќе излезат со подобрување на временските прилики. Непотврдена информација дека едно од извориштите, односно уливеричките извори, помеѓу двата круга на локални избори се пренасочени према селото Речица. Издашноста нивна е во овој период од годината некаде 80 литра од секунди. И ако знаеме дека во периодот кога се жалеше населението е некаде околу 220 литри во секунди беше дотокот во водоводната мрежа, 300 литри што би било задоволувачки, така да и горните делови на градот и тамо кај што нема ќе би имале вода за пиење. Потврда за оваа информација од јавното комунално предпријатие нема. Оттаму велат дека недостигот на вода во овој период е поради тоа што граѓаните повеќе ја користат. Она пролетно чистење на домовите веќе е започнато. И нормално дека имам поголема потрошувачка на вода, што за резултат носи да во некои делови од градот имаме недостиг на снабдување со вода за време од 24 часа. Току имаме само периодично снабдување со вода. За Тетово особено критичен е летниот период кога има зголемена потрошувачка на вода, кога и селениците се враќаат во родниот град. Од ЈКП Тетово велат дека ќе има вода ако истата рационално се користи.